Елиезер. За патот. За вистината. За животот. Нешто ни се случило. Ситуација, кажани зборови, настани кои не навредиле. Не мораме да ја прифатиме навредата, но во поголемиот процент ја прифаќаме. Навредата се крие во цедините на нашата душа. Зарем ќе дозволиме животот да се движи во погрешна насока, односно целта на нашето живење да застрани. Човечки некој да не навреди и ние да ја прифатиме таа навреда. Колку пати сме рекле дека таа и таа ситуација, тие зборови не навредиле, но сепак навлегле во нашето срце. Имаме ли дупка во срцето? Во ова издание ја разработувам навредата како пречка за нашиот успех. Прво што се случува кога ќе ја прифатиме навредата е тоа што навредата се претвора во повреда или разочарување. Навредата започнува како рана, момент во кој очекувањата не се задоволени. Разочарувањето настанува кога она што сме го очекувале не се реализирало. Кога нечи зборови или акции не удираат во чувствително место. Например, некој близок не ни помогнал кога ни било потребно, а во некој случај тој близок не ни знаел дека ни бил потребен, но поаѓајќи од нашата предпоставка дека ни е пријател и дека требало да знае дека ни е потребна помош. Изреки 18:19 гласи: навреден брат е понепристапен од утврден град, а караниците понепопустиви од затворалона кула.
Навредата гради, формира зидови. Повреденото срце лесно може да се затвори и заклучи позади зидови. Колку од нас сме дозволиле нашите души да бидат плакари во кои ќе ги собереме сите повреди, сите навреди? Тоа е опасно. Секој од нас со својата улога, дали како мајка или како татко, или дете, или шеф, или што и да е друго, со мислењето дека не смееме да бидеме ранливи, треба да бидеме силни, надворешно да изгледаме цврсти. И така, секоја навреда, секоја повреда ја фрламе како облека во тој плакар, се додека вратите на плакарот не можат да се затворат од тоа што е преполн. Нештата започнуваат да паѓаат од плакарот. Одеднаш се однесуваме несвојствено, емоциите се со највисок интензитет, физичките реакции на телото се неизбежни. Некои од нас навистина сакаат да бидат учтиви, да попуштат, да направат компромис и слично, но на тој начин се повредиле себе си. Навредата настанува кога ги толкуваме нечии постапки преку очите на нашата несигурност, наместо преку очите на нашиот идентитет во Христос. Се оди преку филтерот на нашата несигурност. Работата на ѓаволот е да ја распали навредата кај нас, да ја разгори за потоа ние да ја преживуваме истата ситуација во умот, преку нашите емоции, анализат за тоа како беше, што ми рече, што се случи. Навредата преминува во навреда и разочарување, а навредата и разочарувањето преминуваат во огорченост. Повредата на која не се обрнало внимание и не се разрешила, преминува во огорченост. Оно што го правиме доколку ја оставиме повредата во плакарот и ја оставаме време и простор да се маринира, да добие уште погорчлив вкус. Тоа е постојано внатрешно прилистување и проживување на навредата. Во Евреите 12 глава пишува: Стремете се кон мирот со сите и кон светоста, без која никој не може да го види Господа, внимавајќи да не му недостасува некому Божјата благодат, за да не изникне некој горчлив корен, и за да не ве вознемири, и за да не се онечистат со него мнозина. Јасно е укажано дека, како резултат на нашата горчина, и другите ќе бидат огорчени. Така што, таа горчина не само што е лоша за нас, туку и за другите околу нас. Огорченоста секогаш се шири, и тоа во нашето однесување, нашите разговори со другите, во нашите односи со луѓето. Горчината се чувствува во зборовите, во реакциите, во постапките. Како да препознаеме дали сме во состојба на огорченост? Како прво, ја прераскажуваме случката на други. Навредата навлегла во нас и ние сакајќи да ја оттргнеме, всушност ја засилуваме кажувајќи им на другите што се случило, како беше. Како второ, ја повторуваме навредата внатрешно во нас, ја анализираме. И како трето, ја чувствуваме болката дури кога личноста што не навредила не е присутна. Држењето навреда, разочараност, огорченост не оддалечува од прифаќањето на Божјата благодат. Знаејќи го ова, не смееме да дозволиме да бидеме оттргнати од нашиот успех, од нашата благосостојба. Горчината носи темнина, а слободата носи благослов. Да, навистина, звучи и изгледа оправдано, дека не повредил некој свесно или несвесно, не било фер, не било во ред. И да, во право сме,
Никој не го спорува тоа, но негативните последици од таа навреда остануваат кај нас, а не кај оној што не навредил. Ако не се отпушти навредата, огорченоста зафаќа корени. Огорченоста се шири и контаминира се одоколу. Колку време носиме нешто што упорно го негираме? Некои од нас ќе речат, не, нема такво нешто. На сите им простив. Ако е така, тогаш зошто ги повторуваме истите зборови случки? Зошто уште зборуваме за тоа? А може би поминале и години? Да бидеме реални. Ќе бидеме во ситуации во кои ќе бидеме навредени. Како трето, огорченоста ќе премине во лутина и разделба. Ние треба да го знаеме нашиот капацитет. Капацитет за тоа со колку луѓе можеме да се соочиме, со колку луѓе можеме да бидеме блиски, колку можеме да дадеме. Мислењето дека можеме се, секаде и со сите, е илузија. Како што укажав, огорченоста се шири. Не сме имуни на прифаќањето на огорченост од другите, па потоа ние да ја префрламе на други без да сме свесни за тоа. Во ред е да се постават граници. Ако го надминеме нашиот капацитет, тогаш ние ќе сме во проблем. Навредата скоро секогаш е причина за разделба. Лутината е огорченост која вклучува мотиви за оправдување на поделбата. Мотивот за разделба наликува на следнава изјава. Таа го направи тоа намерно. И затоа јас не можам да ја верувам. Кој не навредил и со тоа го попречил благословот кај нас? Зошто сме го дозволиле сето тоа? А како да им простам? Како да не ми се вртат нивните зборови и постапки во мојата глава? Кратко и јасно. Ќе ни бидат секојдневен дел од нашата молитва. Ќе се молиме за нив, како што рече Исус Христос, молете се за своите непријатели, благословувајте ги. На тој начин нашето срце омекнува. А ѓаволот го разгорува она што ние одбиваме да го отпуштиме.
Разделбата и лутината преминуваат во ладна љубов, со стврднато срце. Како што пишува во Матеј 24 глава. И заради многу беззаконија љубовта ќе олади кај мнозина. Ладното, стврднато срце се помалку е осетливо на небесниот татко и на луѓето. Навредата го спречува чувството на сочувство, чувството на радост и можноста повторно да му се верува некому. Што правиме ние? Ние сме ја зеле контролата и сме ја претвориле во навреда. Кога подобро ќе размислиме, дали сето тоа вреди, па колку и логично и оправдано тоа да ни изгледа. Навредата не можеме да ја сокриеме. Кога тогаш ќе направи дамки на површината? Премногу не чини држењето на навреда. Едноставно прескапо е за нас. Тоа ни го блокира просперитетот, мирот, радоста, новините во иднина. Зошто би биле удобни во држењето, чувањето навреда? Ако сме свесни дека навредата е всушност присвојување на туѓата темнина, се сомневам дека би ја сакале. Зошто би сакале да бидеме исполнети со темнина? Не зборуваме за тоа дали личноста што не навредила го направила тоа несвесно или свесно, односно намерно, од кои причини, туку зборуваме за нашата душевна и духовна состојба. Зошто би го прифатиле облакот на темнината пратен од ѓаволот преку навреда? Сигурна сум дека секој што го слуша ова веднаш ќе се сети на последните навреди што ги доживел од некоја личност и ќе пламне во гнев извикувајќи во себе си, ако не и гласно. Ама да знаеш мене што ми се случи, таа тоа и тоа ми го стори, тој ми рече вака и вака. Знам, искрена да бидам и мене ми доаѓа истото чувство, но еве, решив тоа да го сменам. Знам дека ќе ми биде потребно време, ама барем сум на добар пат. Ладната љубов веќе представува отворена врата за непријателот, за ѓаволот. Навредата му дава простор на ѓаволот за да зачекори во нашиот живот. Во второ послание до Коринтијаните 2 глава е напишано: а на тој на кого вие ќе му простите, му простувам јас. А тоа што јас веќе сум простил, ако воопшто сум имал нешто за простување, тоа е за ваша полза пред Христос. Ако не постапуваме така, сатаната ќе не надмудри, а знаеме какви се неговите намери. Ѓаволот го користи нашето стврднато срце за неговите планови. Како што јасно напишано, ѓаволот доаѓа да украде, убие и уништи. Често не сме свесни за овој факт. Целта на ѓаволот е со еден удар да уништи што повеќе. Така што и едната страна што навредила и другата страна што била навредена носат последици од стапицата на ѓаволот. Што е клучот за излез од ова? Расудувањето на тоа што се случува и моменталната акција. Во послание до Ефесијаните укажано: гневете се, но не грешете. Сонцето да не зајде пред вашиот гнев и не давајте му место на ѓаволот. Гневот е одговор што доаѓа од стравот. Кога сме гневни, да си го поставиме прашањето: од што се плашам? Како што укажува Божиот збор, зашто Бог не ни даде дух на страв, туку дух на сила, љубов и себевладење. Неразрешената навреда е отворена врата, легален пристап за обвинувања, забуна, измама, разделба. Ѓаволот ќе ни шепоти: тој, таа не заслужува прошка. Гледаш како те искористи, а ти наивна ќе си останеш оштетен, оштетена. На крај, од сите навреди, повреди, состојби на индиферентност и гнев,
доаѓа неверието во Божиот збор. Не му веруваме на небесниот татко, мислејќи дека се е по некоја случајност, лошо и негативно за нас, и одлучуваме да се оддалечиме од него. Навредата го убива духовниот раст и тоа доведува луѓето да се откажуваат. Во послание до евреите 3 глава дадени се насоки и тоа: гледајте, браќа, да не би во некого од вас да има лукаво срце, што не верува, да замине од живиот Бог, туку бодрете се еден со друг секој ден, додека се вели денес, да не би некој од вас да отрпне од измамата на гревот. А во изрек е наведена следнава изрека: благоразумноста го прави човекот бавен на гнев и за него е чест да биде попуслив кон грешките. Да бидеме решителни и денес да започнеме да размислуваме и да реагираме поинаку. Небесен татко, денес го слушнав тојот збор и се подмитувам на тој збор. Моето однесување е однесување на понизност. Прости ми за сите мои навреди. Јас станав свесна дека сум повредил многумина со тоа што сум рекла, што сум направил, што сум направила, за тоа што не сум го рекол, не сум го рекла, за тоа што не сум го сторил, не сум го сторила. Прости ми, се покајувам за моите престапи. Небесен татко, му простувам на секој што ме навредил, ме повредил, што ме предал, што ме мразел. Свети Дух, исчисти ме, обнови ме преку Божиот збор и преку крвта на Господ Исус Христос. Им простувам на сите што ми сгрешиле и ги благословувам. Ја следевте емисијата Елиезер со Елена Ѓурѓевска-Костадиновиќ, во соработка и под покровителство на Господ Исус Христос и Светиот Дух. Елиезер